Кратки најави за денес. Енормно аерозагадување во Охридскиот регион. Во научните часови мерните станици секојдневно се во црвена зона. Во теке уписот на ученици во Brain програмата на Црвен крст Охрид. На 1 февруари започнува 7-та сезона од националната кампања Ги запознаваме ретките болести. 35 туристички агенции од Филипини ќе носат гости во Македонија. Повеќе од половина милион раселени палестинци почнаа да се враќаат дома, не знаејќи што ги чека. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денеска имавме претежно сончево време со појава на локална облачност и топло со дневна температура до 12 степени. Во текот на ноќта понеделник кон вторник појава на магла. Утре во југозападна, западна, северозападна и централна Европа ќе превладува нестабилно време со врнежи од дожд проследени со засилен ветар со брзина и до 100 км на час. Врнежи од дожд се очекуваат на Апенинскиот и на Балканскиот полуостров. Во останатите предели ќе превладува стабилно време со локална облачност и релативно топло за овој период од годината. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и надпросечно топло за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 11 до 18 степени. Во Македонија во вторник во утринските часови по котлините појава на магла која што ќе се задржи во предпладневните часови. Во текот на денот ќе преовладува умерено облачно и топло време со сончеви периоди. Ќе дува засилен југоисточен и југозападен ветар кој во западните предели ќе достигне брзина и до 30 км на час. Утринските температури во интервал од -3 до 3 степени, додека пак максималните дневни утре ќе достигнат до 9, односно до 15 степени. Во Охрид утре ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Ќе дува засилен југозападен ветер. Минималната температура од 2 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12 степени. Во среда ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12 степени. Во четврток во Охрид во утринските часови врнежите ќе престануваат, во текот на денот ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди и максимални 12 степени. Во петок умерено облачно време со сончеви периоди и топло со дневна температура до 13 степени. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менеджерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Енормно аерозагадување во Охридскиот регион. Во ноќните часови мерните станици секојдневно се во црвена зона. Екологистите загрижени велат потребни се итни мерки. Главен виновник ја посочуваат депонијата Буково. Синоќа мерните станици во Охрид повторно измерија енормно загадување 300 милиграми од PM10 частичките на метар кубен. Преку ден има релативно чист воздух, но од 18 часот се вклучува алармот за енормно загадување. Градот обкружен со планини и езеро стана еден од најзагадените во земјава. Екологистите загрижени велат потребни се итни мерки за аерозагадувањето. Главен виновник ја посочуваат депонијата Буково, која чади и во зима. Сега во овој момент да има политичка волја, може да се преземат во овој момент мерки за намалување на аерозагадувањето. Значи, постојат и мерки краткорочни, мерки кои што од овој момент можеме и мерки за кои што требаше да размислуваме уште пред децении, пред да дојдеме до целото ова. Аерозагадувањето е сериозен проблем. Буково исто така, ние постираме слики од тоа колку чади, на минус температури чади. Тоа е, масата доле е полна со запалливи материи и тој газ самиот се пали. Жителите на силата во близина на депонијата се жалат. Велат покрај честите белодробни заболувања, нивните земјоделски производи се контаминирани. Верувате дека сивите луѓе во село се разболени од белите дробови. Али ланската година е посебна. Сите производи што ги произведеме, се беше контаминирано. Се изврниме, никој ништо не употребе. Стави го производот во вода, црна вода излегвеше. Значи тоа е од чадот. Треба хитно да преземат мерки, да се санира тоа и да се престани со горење и со фрлење таму ѓубре. Треба да се бара соодветна локација, да се носи ѓубрето кај што треба да се носи. 30 години се расправаме со работа. Значи, овие последниве 30 години можа стотици писма имаме сегде пуштено и све е џаве. Активистите велат потребни се итни мерки за аерозагадувањето и депонијата Буково. Ветување е дека до 2027 година ќе биде изградена стандардната депонија во Новаци, која конечно ќе го реши проблемот со дивите депонии во регионот. Центарот за развивање на животни вештини Brain o Brain на Црвен крст Охрид ги отвара вратите за упис на нови ученици. Охридскиот центар за оваа интернационална едукативна програма е прв на Балканот и во земјава и најуспешен според постигнувањата на државни и меѓународни надпревари. Заинтересираните родители и деца за зимскиот циклус на уписи може да се запознаат со техниките и методологијата на оваа програма на отворен ден кој го организира Црвен крст на 8 февруари. Во тек се зимските уписи во Центарот за развивање на животни вештини Brain o Brain на Црвен крст Охрид. Интернационалната Brain o Brain едукативна програма е наменета за деца од 4 до 14 годишна возраст, преку која тие се стекнуваат со нумерички и вербални вештини и ги развиваат концентрацијата, меморијата, способноста за учење, самодовербата и креативноста. Во нашето 15 годишно постоење и успешно работење, можеме да се пофалиме дека од нашиот центар навистина излегле бројни дечиња генијалци, така би ги нарекла. Сите оние кои што работат посветено и онака како што налага програмата, со 15 минутно секојдневно вежбање и тренинг на мозочето, преку ментална аритметика и неуролингвистичко програмирање, навистина се постигнува целосен развој на мозочниот капацитет, кој понатаму на овие деца не само што им го олеснува образовниот систем, туку и понатаму ги прави да бидат успешни во секоја сфера од општественото живење. Професионални тренери со искуство во работа со деца и обучени според меѓународни стандарди на Brain o Brain програмата преку проверени ефикасни техники и вештини им помагаат на децата да достигнат развој и целосно искористување на мозочниот потенцијал. Со оглед на тоа дека сум и просветен работник, кој што долги години, веќе 35 години сум во образование и го следам уште од најмали нозе напредокот, почнувајќи од прво оделение па до петто оделение,
Овие деца кои посетуваат програмата навистина се истакнуваат во однос на другите. Значи тоа се деца кои што имаат многу висока самодоверба. Значи можат да се снајдат во секаква ситуација. Многу лесно може да се справат во ситуации кога ќе најдат на решавање на проблеми. Ако на некој дете му треба цел ден да совлада одредена содржина или проблематика, овие деца кои излегуваат од нашиот центар сето тоа го прават за многу пократко време и што е најспецифично да кажам е и тој мултитаскинг. Детали за уписите и пријавување во просториите на Црвен крст Охрид секој работен ден од 8 до 16 часот, а за заинтересираните за Brain програмата ќе биде организиран и отворен ден на 8 февруари сабота од 12 до 14 часот во просториите на Црвен крст Охрид. Уписите траат до средината на февруари. На 1 февруари ќе започне 7-та сезона од националната кампања Ги запознаваме ретките болести. Во рамки на кампањата ќе бидат емитувани нови 28 текстови за ретки болести, кои се диагностицирани во Охридско-Струшкиот регион. Во месецот со најмалку дена во годината, во месецот кој пациентите со ретки болести го викаат свој, месецот кој е редок по своите ретки 28 или 29 дена, јавноста ќе има можност повторно да се запознава со ретки болести од кои заболуваат жителите од Охридско-Струшкиот регион. Националната кампања Ги запознаваме ретките болести одбележува својата 7-ма сезона, која започнува на 1 февруари и во рамки на која ќе бидат емитувани нови 28 текстови за ретки болести кои се диагностицирани во овој регион. За нас како пациентско здружение, ретко е да си редок од Охрид, поддржано од Здруженијето за ретки болести Живот со предизвици и Лекарската фела, ова беше работно лето. Со заеднички консултации и истражувања стигнавме до нови различни ретки диагнози, така што нашата база на податоци за ретки болести брои вкупно 303 диагнози за кои се обработени соодветни текстови. Бидејќи истражувањето се уште трае, очекуваме дека бројот на диагнози ќе се зголеми. Она што е загрижувачки е бројноста и различноста на ретките болести во Охридско-Струшкиот регион, вели претседателката на Здруженијето Ретко е да си редок Гортана Лолеска. Истражувањето ќе помогне да се изработи база на податоци која ќе послужи за планирање на следни активности во интерес на лицата со ретки болести, како и поврзување на семејствата меѓу себе и размена на искуства, велат од Здруженијето. Кампањата е од информативно-едукативен карактер и на неа работеле над 70 еминентни професори и доктори. Во соработка со Вики Клуб од Охрид и оваа година ќе биде збогатена македонската Википедија со новите 28 ретки диагнози. Градоначалникот на Охрид, Кирил Пецаков, упати честитка до српската заедница по повод големиот христијански празник Свети Сава. Почитувани припадници на српската заедница, во мое лично име и во името на општина Охрид ви упатувам искрени честитки по повод празникот Свети Сава, еден од најголемите духовни и културни светители во православието. Српската заедница во Охрид и Македонија е значаен дел од мултиетничкиот мозаик на нашето општество со кој се гордееме. Вашиот придонес во зачувувањето на културата и вредностите е непроценлив. Во духот на заедничкото живење, вие постојано покажувате дека различноста е предност што ја збогатува нашата традиција. Празникот на вашиот патрон нека не потсети на вистинските животни вредности кои тој ги промовираше – мир, љубов, мудрост и взаемна почит. Со желби за многу здравје, личен напредок и успех, ви посакувам денешниот празник да го прославите со голема радост и сплотеност за многу години. Стои во честитката на градоначалникот Пецаков. Директорката на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, Билјана Стефановска, оствари средба со 35 туристички агенции од Филипини, кои ќе носат гости во Македонија. Стефановска даде поддршка за зајакнување на протокот на туристи од Филипини и инкаминг туризмот, кои ќе доприносат за развојот на туризмот како стопанска гранка и економијата во нашата земја. На средбата е потврдено дека оваа година туристите од Филипини, кои организирано ќе се носат, ќе одмараат по 3 дена во Македонија. Преку кружни тури, туристите од Филипини ќе ги посетат најатрактивните локации и културно-историски знаменитости во Скопје и Охрид. На гостите ќе им се нудат поинакви уникатни искуства, специфични за овој предел, информираат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот.
Општина Охрид објави јавен повик за еднократна финансиска поддршка на семејство кое има дете со тешка попреченост во училишна возраст. Повикот е отворен 20 дена од денот на објавувањето. Општина Охрид за буџетската 2025 година, согласно програмата за социјална и здравствена заштита, предвидува еднократна финансиска поддршка на семејство кое има дете со најтешка форма на попреченост во училишна возраст, кој не е корисник на стипендија или друг вид на поддршка од Општина Охрид. Средствата треба да се наменети исклучиво за поддршка на деца кои се на училишна возраст, но поради степенот на попреченост не се во можност да посетуваат настава и се лекуваат во домашни или болнички услови. Предвидената финансиска поддршка изнесува 15.000 денари по семејство. За оваа намена во буџетот на Општина Охрид за 2025 година се предвидени 166.665 денари. Потребните документи и начинот на пријавување се истакнати на општинската веб страна ohrid.gov.mk. Потребните документи треба да бидат доставени најдоцна 20 дена од денот на објавување на јавниот повик, информираат од локалната. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Имајте пријатен ден.